Клучна обврска на менаџментот на еден град е заштитата на урбаните јадра, но и креирање иднина за младите, истакна Пецаков во обраќањето на семинарот за заштита на урбаните јадра. Заштитата на потрошувачите во Охрид ќе се крене на повисок степен. Под лупа ќе бидат и бучавата, колекторот, работата на јавните претпријатија. Во подготовка локалниот план. Мали, а сепак со голем спортски дух, прводеленците уживаа во Охрид трча детската трка. Го славеа спортот, европските вредности, но и заштитата на животната средина. Бернската конвенција бара прекин на сите активности во Охридскиот регион додека не ја процени состојбата на терен, информираат од Фронт 2142. Објавен извештајот од првиот состанок на Бирото на конвенцијата во 2022 година. Времето утре сончево и топло со температура од 7 до 20 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Нјуз.